Dvojke borbi. Категорија до 69 килограми во првото коло, Ристов немаше проблеми со технички, туш славеше победа над својот противник, судеја на Душо Котијанев. Очекуваме и овој пат Ристов дели зеко победник, кај на самиот почеток го освојува првиот поен. На тренерското место кој Балкани седи Трајче Димков, кој Мереков се уште активно, не ја заврши својата кариера, но ете го одбра тренерскиот повик. Тренерската работа сигурно останува во борењето и со своето големо меѓународно искуство ќе има што да им кажува на своите избраници. Син дрес и повторно со она незгодна повреда на главата, Листов ќе се обиде да извојува нова победа. Оние што загубија во првото коло сигурно не можат да се надеваат ништо повеќе, евентално до борбата за петто и шесто место, како и тето четврто. Три поени во серија. Би требало сега затоа да е 4:0 за Ристов. Убедливо водство. Помогна малко тука судијата Јанев, се растори чалмата на главата на Ристов. Карагьозов за сега не дава силен отпор, веројатно толку се и неговите можности. Аристо повторувам уште еднаш дека е еден од најперспективните борачи кај нас, оние што допрво треба да дојат на борачката сцена и да ги заменат оние веќе поискусните. Син дрес, од црвен дрес, Карагьозов од Балканец. Половина од борбата. И прв поен за Карагьозов, 4:1, мало невнимание на Ристов. И во второ коло, напоредно од борбите и на Душекот А и на Душекот Б, Реков ке се оди денеска експресно со 5, евентално и 6 кола. Да се направи онај филтер пред полуфиналето и финалето, кое започнува утре во 10 часот во спортската сала 25 мај. Инаку веќе под исполното на мала трибина, која се наоѓа зад нашето коментаторско место и нашата позиција, од каде ги снимаме овие селби, како, борби, како ви може да вие сепак што не сте присутни во салата, да имате можност да ги гледате, имајќи во предвид дека денеска е и пазарен ден во нашиот град, па сигурно во пополнените часови и ќе имаме повеќе гледачи на трибините во салата 25 мај. Останува 4:1, водството на Горан Ристов. Во забележувам присуството на сите оние кои нешто значат во боречкиот спорт. За второто коло пристигна и директорот на Македонскиот олимпски комитет, како и долгогодишен селектор на македонската репрезентација Насен Насев. Тука е Ристо Дарлев, Зоран Шоров, кој сигурно будно ќе ги следат овие борби.
Не е забележан все още. Шаван сиди, вероятно и той е оттекот на днешния ден ке пристигне. Димчо Ангелов нормално край своите полени, заедно с Шоров и Дарлев ке има що да запишат в своите ноти си. Лазаров, Сашко, Бочи, Фуга, Лирия. Да се припреми Лазаров, Сашко, Бучи, Фуга, но поен петти поред за Ристов, 5 спрема 1. И ги крева судията Янев, Душек, Борачи. Да се появат на Душек. Сали, Лирия, Анчев, Бучи. Сали, Лирия, Анчев, Бучи. Субидо се Карагьозов. П. Сали, Лирия, Анчев, Бучи. Нов поен за Карагьозов, 5 спрема 2. Ева е момент, край на борбата, още една победа на Горан Ристов и продължава успешно по две кола да го трасира патот. Най-малко кон полуфиналето.